Денес на тоа предавање од областа на теоријата на преведувањето, тоа е впрочем една од областите со кои што речиси цел живот се занимавам, значи не само како преведувач, туку и од аспект на теоретичар, да речам на некој начин. Се работи за преведување на културоспецифични елементи, тоа се, може да се каже, најпроблематичниот дел во преведувањето од како од странски кон македонски јазик, така и обратно, така што ќе видиме кои можности, какви решенија може да се понудат, така што се надам преку примери се тоа, примери извлечени од мои преводи на италијански автори, значи од италијански на македонски јазик, и примери од македонски автори преведени од други преведувачи. Денеска добивате и благодарница од факултетот за придонесот. Можете ли да речеме да се присетите која беше вашата улога во придонесот и подемот на факултетот, особено на катедрата за италијански јазик? Па, би го рекла следното. Кога ми се обратија дека се заинтересирани за формирање на катедра по италијански јазик, на студиска група по рамките на романистика, нели, за италијански јазик, за помош, го прифатив тоа навистина со огромно задоволство. Пред се затоа што сметам дека никаде не треба да владае монопол, дека здравата конкуренција носи многу позитивни резултати, тоа и се докажа. Учествував, се разбира, освен во формирањето на кадрите кои еве денес работат на филолошкиот факултет на групата за италијански јазик, во изработка на програми, на студиски програми за италијански јазик, содржање часови по повеќе предмети. Мислам, покривав не знам колку предмети. И денес ми навистина особено се чувствувам многу горда и со особена чест и задоволство ја примам оваа благодарница. И мило ми е што еве филолошкиот факултет во Штип се сетил на мене, бидејќи носам секогаш позитивни искуства, уште од самиот почеток. Јас неколку години бев вклучена во наставата тука по италијански јазик. Стекнав нови пријатели, одлични односи со студентите со кои ден денес комуницирам и навистина секогаш со голема радост се присетувам на тој период. И многу сум среќна што е во постојан подем и филолошкиот факултет на УГД Штип и студиската група за италијански јазик во рамки на романистиката. И понатамо се разбира дека ќе ги поддржувам доколку можам и колку што можам. Оваа година се навршуваат 15 години од основањето на студиската група по италијански јазик и книжевност. Тогаш беше формирана како студиска група, веќе сме нели во рамките на катедрата за романски јазици и книжевности. И токму во оваа прилика сметавме дека е најпогоден момент и да се навратиме на почетоците и еве на еден симболичен начин и да го заокружиме и семестрот и овие 15 години и да се заблагодариме на оние што учествува во втемелување на оваа наша работа, а тоа е на прво место се развела професорката Радица Никодиновска. Морам да кажам дека на оваа наша соработка е континуирана, значи не се однесува само на почетоците, туку таа учествуваше во секој чекор на низ развојниот пат на судиската група и токму затоа сметавме дека е најпогодно време да ја поканиме професорката и да ја доделиме благодарницата за нејзиното безрезервно учество и поддршка кон нашата студиска група и кон нашата работа воопшто. Велам кон нашата работа воопшто затоа што ние и, да речем, и неформално се консултираме за сите прашања што се во врска со италијанистиката, при преводи, при во рамките на наставата, проекти, трудови и така натаму, се она што го подразбира нашето вклучување во развојот на италијанистика во нашата земја воопшто.
Исто така, денеска решивме да предавањето да биде посветено на оние прашања кои што се може би најинтересни за студентите, посебно за студентите кои студираат превод и толкување. Тоа се културно-специфичните елементи, а ова е одлична прилика и да се презентират резултатите од еден проект на кој што учествуваше професорката доста активно. Тоа е проектот за изработка на електронски ресурси за изучување на италијанскиот јазик во посебни специфични домени, во областта на медицината, на филологијата, правото, и на правото и економијата, така што професорката ќе ги сподели резултатите од овој проект. И ние сме многу среќни што можеме да ете на ваков свечен начин да го заокружиме семестрот и овие 15 години со надежда дека сето ова што го изградивме досега ќе продолжи да се развива. Следната година еве планираме да ја продолжиме соработката со фирми и претпријатија кои што нудат преведувачки услуги. Во тек е подпишување на меморандум за соработка со една преведувачка агенција од Италија со седиште во Милано и во Бреша. Финализираме тој проект. Понатаму исто така продолжува соработката со Комп Индустрија, асоциацијата на предпријатија со седиште во Скопје. Пред некој месец подпишав меморандум со соработка со нив и активно го реализираме тој меморандум. Веќе преводите на нашите студенти се наоѓаат на објавени на веб страницата на ова здружение на италијански претпријатија, може би најбитна референца за соработка економска и трговска помеѓу овие две земји, така што се надеваме што по можно полесен начин да обезбедиме пат на студентите до пазарот на трудот по завршување на студиите и да ги поддржиме со развој во сите други активности.